Од Центарот за јавно здравје Куманово информираа дека е стабилна состојбата со заболени од грип. Во текот на изминатата недела регистрирани се само 11 случаи на заболени од грип или состојби слични на грип, што е значајно намалување во споредба со крајот на јануари. Во однос на минатата недела има незначително намалување, бидејќи и тогаш во петата недела беа пријавени само 16 случаи, додека најголем број на случаи беа пријавени во четвртата недела, така да вкупниот број на пријавени случаи во месец јануари е 214. Во споредба, значи, со целата сезона во 2021-22 година беа пријавено вкупно тогаш 221 случај. Значи, во текот на оваа година, оваа сезона, немаме зголемен број на заболени од грип или слични состојби на грипот, за разлика од оние години кога што навистина имаше голем број, по 2000, над 2000 случаи, како што беше во 2018 година 2079, 2019 година 2419 случаи. Намалениот број на заболени од грип надлежните сметаат дека е поради превентивните мерки поради ковид пандемијата. Појаснуваат дека најзастапена возрасна група е онаа од 15 до 64 години, а мал е бројот на заболени деца, односно само 6 до 4 годишна возраст. Од 5 до 14 години се 30 дечиња, што најверојатно се должи и на зимскиот распуст. Епидемиолозите се надеваат дека ниту во наредниот период нема да има покачување на бројот на заболени. На Комисијата за интрахоспитални инфекции, што се одржа во понеделникот, дискутиравме исто така со инфектолозите дека и тие имаат во текот на оваа недела намален број на хоспитализирани болни и амбулантско прегледани. Во просек, ако имаше од 28 по 25 случаи амбулантски прегледани, бројот и кај нив исто така се намалува, така да хоспитализирани се само по три до четири лица кои што се компликации од грипот, од заболувањето на грип. Од значајно што може да се каже дека остануваат и понатаму да се користат оние превентивни мерки, бидејќи станува збор, како што самите знаете, за капкова инфекција, проветрување на просториите, изолација веќе веднаш на заболениот, користење, значи, лична хигиена, миење на рацете, витаминска исхрана доколку, нели, во овој период е потребно, така да мислам дека бројот на заболени на грип во наредниот период ќе се намали. Од Центарот за јавно здравје дополнуваат и дека има голем одзив на вакцинација против сезонски грип. Располагаат сѐ уште со вакцини. Имаше голем број. Центарот за јавно здравје исто така набави комерцијална вакцина и голем интерес покажаа лицата преку мој термин кои што сакаа да се вакцинираат. Не само оние групи кои што, нели, се препорачани, кои што се во ризик, туку имаше голем интерес и од оние лица кои што работат, нели, во зависност во администрацијата, кои доаѓаат во комуникација со голем број на луѓе. Појаснуваат дека во општината и државата циркулира вирусот од тип А. Потврден е само еден случај на тип Б, кој вообичаено оди со потешка клиничка слика и е пандемиски.